Иселен? Да. Па синот мој. Баш близок или било што. Синот. Синот, со децата? Со деца. Болката на 74-годишниот Гоце Андреевски од Охрид го делат многу семејства. Последниот попис покажа дека земјава за речиси две децении изгубила 185.000 луѓе. Младите масовно си одат од државава во потрага по подобар живот. Не за полесно, ама подобар живот. Да ви се овозможат тие услови. Има услови, само не се дозволува да ви се овозможат. Не верувам дека ќе се врати. Детето учи таму, момичето исто му работа. Лошиот стандард, проблемите во здравството, образованието и животната средина се дел од причините поради кои младите ја напуштаат Македонија. Тие тешко доаѓаат до работа, а и кога ќе се вработат, платите се ниски. Мали платите се за тоа, веќе, значи, од месец до месец не може да закрпе, што се вика. Додека се чека решение од надлежните, државата забрзано се празни. Поразителните бројки упорно растат, а младите кои заминаа тешко дека ќе се вратат. И тие се веќе изгубени генерации. За нас изгубени. Тие таму можда се му е убаво, ама за нас се изгубени генерации.